Откако минатата недела во присуство на директорот на Агенцијата за млади и спорт Наум Чемојсовски, беше формиран локалниот младински совет во Делчево. Денес новите членови на советот го донесоа деловникот за работа и ги представија председателот и подпредседателот на советот. Локалниот младински совет на општина Делчево денес ја одржа својата конститутивна седница, на која согласно утврдениот дневен ред се избра председател и заменик председател, се донесе деловникот за работа и се разговараше околу донесувањето на годишна програма за работа на локалниот младински совет. За председател беше избрана Родна Деловска, додека за заменик председател беше избран Джастин Мемедов. Локалниот младински совет во рамки на општина Делчево е еден од првите кои што се формирани на ниво на цела Македонија, каде што мислам дека има иницијативи за секоја општина исто така. Ние претходно одржавме неколку состаноци во рамки на тој процес на формирање на локално собрание и сега од аспект на председател на локалниот младински совет можам да кажам дека имаме нов, меѓутоа многу добар, многу талентиран тим на млади луѓе со кои што се надевам дека во наредниот период од 2 години ќе имаме многу иницијативи, ќе имаме многу проекти за Делчево, посебно за младите во Делчево. Меѓутоа исто така сакам да кажам и да ги повикам сите млади кои што имаат кои што без разлика што не се дел од локалниот младински совет, дека можат да ни пристапат, можат своите идеи да ги споделат со нас, а ние ќе направиме се она што е во согласност со нашите можности, а нели тие иницијативи, тие идеи да ги реализираме. Како прва активност на младите на локалниот младински совет ќе биде вклучување во веќе постоечките иницијативи за почисто Делчево и постоечките проекти за млади кои се спроведуваат во Делчево. А во меѓувреме се подготвува и програмата за реализација на проекти кои што ќе се спроведуваат во текот на оваа и наредната година.